Идната недела монетарците доаѓаат во Скопје. Тогаш ќе биде појасно колку пари се повлечени од кредитот за предпазливост и за кои конкретни проекти се потрошени. Министерот Ставрески тврди, парите од ММФ завршиле за ликвидноста на стопанството. Средствата од ММФ се користат согласно договорот со ММФ за сите буџетски потреби, а пред се за подобрување на ликвидноста на стопанството. Основно неразбирање е прашањето како што го поставувате, бидејќи парите може да се користат само за она што е, за што е одобрен буџетот од страна на собранието. Значи не се потрошени. Значи не разбирате, ако повторно прашате исто. Значи не го разбирате буџетскиот процес, ве советувам да си го прочитате законот за буџет. Чии пари? Господи, вие сте економски неписмена, не можам да ви одговарам. Тотално сте економски неписмена.